Од 19 до 21 август се отвораат вратите за новата генерација студенти на Универзитетот Гоце Делчев во Штип, кој годинава нуди повеќе од 3000 слободни места. Системот за пријавување веќе е отворен, а кандидатите можат да ги поднесуваат документите и директно во Штип, Скопје и Струмица. Интересот е зголемен за 28% во однос на лани, со над 560 досега поднесени пријави. Како што рече ректорот Дејан Мираковски, најголем интерес има за медицински науки и информатика, а висока заинтересираност има и за економско-правните и техничките факултети. За најдобрите кандидати со освоени над 80 поени, универзитетот и годинава обезбедува ослободување од партиципација. Вкупно имаме околу 1692 места, две места во државна квота, 972 места се наменети за студенти со кофинансирање и 735 места за вонредни студенти. Бројките отприлика се тоа. Најголем интерес за сега стандардно се забележува на Факултетот за медицински науки, потоа Факултетот за информатика, економски, правен, интерес има и на техничките факултети. Би сакал дополнително да додадам дека и оваа година, како и другите години, ќе имаме за најдобро рангираните кандидати што се пријавуваат во првиот уписен рок ослободување од партиципацијата, за кандидатите што имаат повеќе од 80 поени, и тоа на 20 студенти на медицинскиот факултет, односно 10 на општа медицина и по пет на фармација и дентална медицина, на Факултетот за информатика 10, земјоделски 10, Факултет за природни науки и технички науки 10, економски факултет 10, правен факултет 10, Факултет за туризам и бизнис логистика 10 и по пет студенти на електротехничкиот, машинскиот, технолошкиот и Факултетот за образовни науки. Ректорот Мираковски рече дека подолго време соработуваат со Стопанската комора и директно со компаниите кои соработуваат со универзитетот. На повеќе факултети, кажа, се унапредени студиските програми и се воведени нови, со фокус на вработливоста на младите. Генерално да, и тоа е процес кој што трае подолго време, значи ние подолго време соработуваме на таа тема и со Стопанската комора и директно со компаниите кои што соработуваат со нас, на поголем број од факултетите студиските програми се унапредени, воведени се нови студиски програми, комплетно нови студиски програми со фокус на вработливоста на младите луѓе и генерално да, најголем дел од студентите кои што завршуваат релативно бргу наоѓаат вработување. Како што потенцираше ректорот Мираковски, физичкото доставување на документите е предвидено за 19, 20 и 21 август, но службите на универзитетот веќе се отворени и ги примаат документите и порано. Ова е за студентите кои поради патување или други обврски нема да можат да дојдат во предвидениот рок.